МВР склучи договор за набавка на нови регистерски таблици, но и на налепници за регистрациите, на кои ознаката МК ќе се замени со НМК. Ова може да се види од податоците кои се достапни и објавени на сајтот на Бирото за јавни набавки. Во спецификацијата за тендерот има и 4 типа налепници за регистарските таблици, кои се разликуваат според димензиите и тие набавно чинат од 29,5 до 41 денар. Значи ли ова дека барем за догледно време, собствениците на возила ќе се спасат од долго најавуваната давачка, промена на регистарските таблички, произлезен од обврската со преспанскиот договор и промената на името. Оваа дилема останува се до официјална потврда или демант, но една голема давачка помалку за сите е добро. Па мислам дека треба да се залепе, да. Со налепниците Северна Македонија. Поевтино ли ќе биде така? Па поевтино мислам. Залепенка, мислам дека оваа време кризно треба да бидеме малку солидарни. Па за само налепници. Подобро е наместо да се менјат комплет регистарски таблички. Колку и да чинат налепниците, тие се далеку помал трошок од колку промена на табличките, бидејќи граѓаните со големи реакција ја прифаќаат и обврската за промена на личните документи, која треба да се заврши до 14 февруари, а цената за замена е следна. Замена на лична карта 190 денари, возачка дозвола во редовна постапка 390, сообраќајна дозвола 250, пасош за деца до 4 години 1600, пасош за лица од 4 до 18 години и од 18 до 27 години 1700 денари, и пасоши за лица над 27 години е 1800 денари.